Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за настан кој е поврзан со денешниот датум 20 март, а тоа е Светски ден на среќата. Среќата е едно од најважните нешта на секој еден човек. Точно е дека секој човек посакува да биде среќен, но за жал бројот на среќни луѓе во светот е се помал и помал. Знаеме во какво време живееме, гледаме дека од ден на ден се повеќе има војни кризи, воени жаришта по светот. Тие предизвикуваат, манифестираат или на кој начин да кажеме различни настани, како на пример покачување на цените на горивата, храната, сметките и слично. И сето тоа се манифестира со незадоволство кај народот. Посебно кај сиромашните, колку посиромашни се луѓето, толку повеќе се фрустрирани. Живееме такво какво е. Јас се надеваме дека ќе се подобри во иднина, ќе нема тензии, но дури и да запрат ќе треба време за да се врати се во нормала. Среќата е важна. Со среќата оди позитивизмот. Огюст Конт е претставник на позитивизмот. Наташа Беквалац пее во нејзината песна „Позитивна“ и слично. Останаме позитивни, со позитивни мисли, навечер со позитивни мисли да се легнуваме, наутро со позитивни мисли да стануваме. Среќата е важна за секој еден од нас. До нареден пат, поздрав.